колку доколку би ги имале во чисто денарски депозити, тие сепак го презема тоа. Меѓутоа, најголем дел од фирмите штедат послободно во денари, Да со се вратиме, ве прекинав кога зборувавте за паниката кога што владела меѓу народот тогаш. Да, значи, во тој период, после еден таков период од неколку години, кога имавме процес на конвертирање на девизни во денарски штедни влогови, поради кризата, значи, настане на паника. Луѓето мислеа, еве, сега е криза, во целиот свет се случуваше, гледа што се случува во соседството и... А се пушта и гласи, се пушта и гласи, девалвација. Да. Секој 2-3 години се пушта гласи дека ќе девалвира денарот. Тие гласини вас многу ви штетат, претпоставувам. Секако дека штетат. Значи, и тогаш најголем дел од притисокот врз на девизниот пазар доаѓаше токму од таа конверзија. Значи, населението ги конвертираше денарите, денарските штедни влогови во евра. Значи, тоа е дополнителна поварувачка за евра. Дел од фирмите исто така значи ги конвертираат денарските депозити во депозити со девизна клаузула. Кога предпријатие ќе земе таков депозит во банка, тоа значи дека банката, за да се заштити од ризикот, мора да купи девизи за тој депозит. Значи, дополнителен притисок на девизниот пазар. Така да, еден дел беше резултат на реална потреба за девизи во тој период, значи, еден дел од зголемената поварувачка на девизниот пазар, меѓутоа, голем дел беше токму поради овој психолошки притисок, и тоа што и населението и фирмите преминуваа кон евра. Тоа ни создаде проблеми, меѓутоа затоа и преземавме одредени мерки на монетарната политика, со кои што се обидовме да ги убедиме дека ние цврсто стоиме на тоа дека курсот на денарот ќе го држиме стабилен. И навистина, после неколку месеци, сето тоа се стабилизира и веќе имавме обратен процес. И од тогаш, некаде од летото 2009 до сега, значи, повторно имаме претварање на депозитите на население во евра, во денари. Значи, побрзо растат сега денарските депозити. Поради кризата, вие ги намаливте референтната камотна стапка на благајничките записи на 4%, кој што е рекордно најниско ниво. Дали ќе го одржите тоа ниво и понатаму? За сега оценуваме дека нема потреба за промена. Значи, за сега остануваме на тоа ниво. Ајде така бесниме тоа малку за граѓаните. Што значи тоа референтна каматна стапка? Што се тоа благајнички записи? Малку и да ми обясниме на луѓето, ако не ви, ако сакате ке малку. Да. Значи, благајничките записи се основниот инструмент кој го користи Народната банка за да управува со побарувачката за пари во економијата и на тој начин да ја одржува стабилноста на инфлација, значи ниска инфлација и стабилноста на курсот на денарот. Таков инструмент постојат во скоро сите централни банки со мали модификации. Некои користат малце поинаков, меѓутоа тоа е основата, основен инструмент на монетарна политика. Што е суштината? Значи, токму во таа криза, кога беше и тој притисок што го имавме на девизниот пазар, ние зголемивме каматата од 7 тогаш на 9%. Значи, тоа беше голем пораст од 2 процентни поени. Зошто зголемивте? Токму поради тоа, да ја смириме јавноста и да покажеме дека ние цврсто стоиме на тоа дека денарот ќе остане стабилен. Со тоа што ја зголемивме каматата, ние исто така им упативме порака на банките дека има поисплатливо да штедат во денари отколку да купуваат девизи. Значи, и тие почнаа повеќе да пласираат пари во благајнички записи. Исто така ги покачија своите камати на кредити и го намалија кредитирањето, бидејќи една од целите тогаш беше да се намали кредитниот раст. Ние имавме ситуација дека во 2008 година кредитите растеа со стапка од над 30%. А зашто тоа лошо, говорнеле? Затоа што тоа беше создавање на балон. Значи, неодржливо. Кредитен раст од над 30%, кредитирањето на населението растеше со стапка од 50%. Вие се плашате дека банките ќе рокнат? Не дека банките ќе рокнат, туку повеќе беше дека толков кредитен раст создава потрошувачка која што не е на здрави темели. Значи, лажна и луѓето земаат кредити и трошат. И трошат увозни работи. Значи, увозот расте, треба да плаќаме девизи за тој увоз,
а ние ги немаме тие девизи доволно. Значи, имавме побарувачка која што беше далеку над нашите реални можности. Ке го илустрирам тоа со еден пример. Значи, во макроекономијата работите се мерат и на овој начин. Колку ние произведуваме, а колку трошиме. Значи, ние трошевме, ако за оно што ние го произведуваме ставиме ознака бројка 100, ние во 2008 година трошевме 125. Значи, тие 25 беа од увоз обезбедени. Меѓутоа, тој увоз треба се плати, а ние немавме да го платиме тој увоз. Особено немавме кога дојде кризата и кога секнаа сите приливи на странски директни инвестиции, на приливи на капитал по други основи. И затоа ги трошевме резервите. Но бореки се со инфлацијата, зголемувајќи ги каматите на кредитите, вие всушност предонесувате негативно во однос на растот на GDP. А само растот на GDP може да ја зголеми и вработеността. И тие работи една со друга не идат и тука е проблемот, зарем не? Тоа е малце погрешна представа, често во јавноста се слушаат такви коментари, меѓутоа не се работите баш така. Значи, ниската инфлација не значи дека се потиснува растот на економијата. Напротив, сите економски анализи покажуваат дека единствено ниската инфлација е добар амбиент за економски раст. Висока инфлација обично не е придружена со висок економски раст. Може да биде на краток рок, значи една-две години, меѓутоа тоа е како вие земате допинг и тогаш имате многу сила, меѓутоа кога допингот ќе исчезне неговото дејство, тогаш клапнувате и паѓате на пониско ниво од она што реално можете. Кофеински ефект, да, значи. Токму тоа. И затоа високата инфлација може една-две години ќе ви создаде илузија дека вие имате висок економски раст, ама потоа како тогаш да дојдеме до пари и да имаме раст на GDP? Од каде ќе најдат фирмите пари за да растат? Ако вие им ги секнувате парите за да спречите инфлацијата? Ние го секнуваме оној вишок кој што сметаме дека е неодржлив. Значи, сметаме дека да, не е одржливо кредитите да растат 30% годишно. И тоа се случуваше тогаш. Меѓутоа, сметаме дека е реално да растат околу 15% до 20%. И тој раст ние го охрабруваме, го потикнуваме. Единствен начин да се постигне економски раст е да се зголеми продуктивноста, значи земјата да стане поконкурентна во однос на останатите земји. Еве сега, мислам, веројатно и гледачите секојдневно се бомбардирани со кризата во Грција и веројатно слушаат коментари дека проблемот на Грција е што нејзината економија, и не само на Грција, и на Шпанија, и на Италија, дека нивните економии не се конкурентни. А зошто не се конкурентни? Еве, неодамна читав едни анализи, податоци гледав, каде што трошокот за работна сила по единица производ, значи колку земјата произведува една единица и за таа колку треба, колку е трошокот што го плаќа за работна сила, во Германија во последните 10 години не се зголемил воопшто. Тоа значи дека како растела продуктивноста, така растеле и платите. Најсликовито кажано. Меѓутоа, во овие земји, буквално во сите, и Грција, и Шпанија, и Италија, трошокот за работна сила по единица производ се зголемил за 30%. Значи, ако продуктивноста се зголемила за една единица, платите се зголемиле за 1,3 единици. Со тоа, нивните производи станале неконкурентни во однос на германските, кои што станувале поконкурентни. И сега германската економија е во голем подем, извозот расте, додека овие економии имаат проблеми. Дали е проблемот на Грција генерално тоа што немаше фискална дисциплина таму, па не се собира даноците и наставно касата не им се помнеше од даноци, па тие мораше преку заеми да го полнат својот буџет и своите расходи да ги покриваат со заеми од странство. Дали фискалната недисциплина е проблем на Грција, што мислите? Фискалната недисциплина дефинитивно е проблем. Меѓутоа Грција се задолжуваше од странство, а се задолжуваше од странство затоа што имаше голем дефицит во платниот биланс. Значи, не можеше, трошеше повеќе од колку што самата произведуваше. Значи, не беше конкурентна нејзината економија да продаде кон светот повеќе производи и услуги од колку што увезува. И таа увезуваше. Ако го увезувате од странство, мора да го платите тоа. Голем дел
Во тоа придонесуваше државата што трошеше многу повеќе од колку што прибираше даноци. Претходните Олимписките игри беа невиден луксус, тие потрошија над 20 милиарди долари и сега тоа ќе го плаќаат. Како ќе се одрази Грција на нас, бидејќи сепак ние зависиме од Грција? Нашите погранични градови Евгелија, Битола и другите градови буквално живеат од Грција. Доколку Грција наистина доживее колапс, а после изгледа ќе доживее, како ќе се одрази тоа врз Македонија, како вие правите ли некои стратегии во однос на тоа, дали ќе ви одрази како банка, дали ќе се одрази тоа на вас? Грција е наш, можам да кажам, најекономски најразвиен сосед.